Комплетната екипа на ЖФК Кочани со стручниот штаб и дел од управата денеска отпатува на дводневна мини турнија во Република Србија. На југот од оваа земја, Кочанчанки ќе одиграат два натпревара против најдобрите екипи. Прво во сабота Кочани ќе ги одмери силите против една од најдобрите балкански женски фудбалски екипи Машинац од Ниш. Овој натпревар ќе се игра во предградието на Ниш, а Кочанчанки ќе настапат во најдобриот состав. Во недела на враќањето од Ниш, есенските шампионки на Македонија ќе одиграат контролен натпревар и против најдобрата екипа во Лесковац. Станува збор за два пријателски натпревари, иако со ист противник, меѓутоа ќе биде добро за нашата екипа да видиме до кај сме, што сме, иако не сме комплетни, бидејќи има доста повредени, се надеваме на добар резултат и на добра игра. Целта на патувањето е што повеќе да се уигра екипата, бидејќи за кратко време почнува првенството во Македонија. И, значи, тренерот да види со што може да располага. Иако имавме, значи, краток дел, кај што бевме заедно, па потоа имавме обврски кон репрезентацијата, мислам дека беше добро. Значи, тука се тренерите кои одлично работат и ќе се спремиме, ќе биде таман. Тренерите Јовановски и Андонов велат дека во Србија ќе се проверат можностите за сите фудбалерки пред стартот на пролетната полусезона, во која Кочанчанки ги очекува битка на два фронта, освојување на шампионската титула и на Купот на Македонија.